Една од звездите на македонската естрада која се повеќе зема замав и е се популарен и попопуларен, еден кој меѓу првите свати дека покрај добар глас треба да си има и добар стас, односно добро тело, секако е нашиот вечерашен гостин Тони Зен. Респект за добрите зборови, директоре. Јас сум Тони Зен, се наоѓам моментално во вежболната на директорот Миле, во Атлета. И ние сме тука со да ви објасниме како Тони Зен вежба и како го троши своето време за нели физичките активности, стекнување на дисциплина и нели спортски изглед. И колку многу време троши? И трошиме многу време и труд и дека треба почнат луѓето да сватат сериозно дека треба стварно да се вежба за да се постигне добар резултат и да се стекне само добар, а тоа може само преку вежбање. Како дека не, преку ноќ не се станува? Никако, нема лабаво. И денски треба да се вежба. Нема лабаво. Ајде, Тони. Сега ги покажеме на кратко, значи, предлог мој и совет за сите вежбачи дека мора да се загреат и да се истегнат пред секое вежбање. Јас многу пати не сум се истегал и не сум се загреал, затоа сум се повредил и совет е дека треба или на трака да се загреат или на степер, джогирање надвор може да потоа да почнете со вежбање, нели? Затоа ќе ви покажеме се како Тони Зен се загрева атлет. Од страна гледам како им се смее Дејвид Бекам, ма не се замарам, си пијам какво сакам вино. Њоки, макарони, вода, сам Пелегрино. Јас сум гламурозен, пун камен позер, околу мене само жени со разголени нозе. Имам секогашна маса флаша. Секако за да се изгледа добро, треба да се направи неколку работи. Прво рековме да се загрееме 10 минутки, што е сосема доволно. Потоа направивме еден добар концепт на тренинг и денеска ќе покажиме тренинг за грб и за трицепс. Најпрво почнуваме со грбните мускули, пред се мора да спомнам дека исхраната е еден од најважните фактори. Тони во тоа се труди максимално најбитно да наше да сите вежбачи дека да обрнат внимание на исхраната, да сакаат добар изглед и да обрнат внимание на правилно вежбање, распоредување на вежби. Да пример денеска ќе вежбаме грб и трицепс, наредниот пат ќе вежбаме гради и бицепс, нели предна страна, задна страна. Тоа се комбинации кои ќе ви ги објасни Миле, да не должиме да почнеме со првата вежба. Не сум локален, јас сум светски джет-сет, зајби виза и карта, симам приватен лет. Првата вежба е влечење на лат машина позади врат, значи почнавме со релативно полесна тежина, без многу форсирање, без разлика што пред тоа 10 минути сме се загревали. Добро, добро. И сега нормално ќе ја изголемиме тежината за да изработиме плюс додатни уште 3 серии. За разлика од почетниците, напредните вежбачи во кои што нормално паѓа Тони, врз основа на неговиот долгогодишен работен стаж. Да, стажот е долг, да се разбереме. Многу битна работа. Не го правете од дома сами. Нормално мора дели со совети од тренер како што е. Со стручен. Мили да напоменеме дека помеѓу секоја вежба треба да се одмара од 30-45 секунди до минута максимум, за да има нели добар ефект. Зависно дали се спремаме за лето, за на плажа или се спремаме за зима. За зима. Хајде да одиме на втора серија. И повторно 15 повторувања. Ајде, Тони. 1, 2, 3, 4. Доведам дека нема ништо подобро од мој стил. По улици и клубови се движам ја во мој стил. И откако направивме 45 секунди одмор, еве почнавме со третата серија со тежина од 80 кг. Ајде, Тони. Така. 6. 7. 8. Правиме максимално број на повторувања. Бра. Ајде уште 2. Ајде уште 1. Крај. Браво. Во мој стил, логото во мој стил. Тони Зен е бренд, брат, квалитет во мој стил. Тони Зен е стегна, билдање во мој стил. Алфа и омега, спремен су во мој стил. Четвртата и последна серија која што ќе биде, нормално сголемуваме уште еднаш и ќе изработиме 190 кг максимално.
максимален број на повторувања со една до две форсирање. И сега последната, четврта серија. Ајде. 2, 3, 4, ајде Тони, 5, 6, 7, 8, ајде уште малку, 9, 10, уште едно само. Браво, браво.